Добро вечер. Ова е пресконференцијата на Цивил Центар за Слобода и Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија во 22 часот. Досега Хелсиншкиот комитет има обработени информации кои што се пристигнати до 21 часот и тие информации опфаќаат нерегуларности кои што се однесуваат на семено и групно гласање, промена на избирачки места, грешки во избирачки списоци, партиски активизам, проблеми на наблюдувачи, кршење на изборен молк, кршење на правила од членови избирачки одбори, прекорачување на овластување страна на полиција и други неправилности. Но пред да Џабир Дерала, председателот на Цивил Центар за Слобода, ни ги изложи овие нерегуларности кои мобилните краткорочните долг наблюдувачи на Цивил во рамка проектот Слободни избори 2014 ги на теренот. Најпрво ќе дадам збор на извршната директорка на Хелсиншкиот комитет, која што ќе ни каже кои се пријави до сега се пристигна во канцеларијата на Хелсиншкиот комитет, кој инаку денеска беше отворена и работеше во текот на целиот ден, како и ќе ни даде еден крат осврт на она што се однесува до стилото кое што беше користено денес за означување на гласачите. Господи Урани, повелете. Благодарам, Петар. Значи, освен пријавите кои што се однесуваат на мастилото кое што лесно се отстрануваше, а за имавме најголем број пријави од страна на граѓаните, до Хелсиншкиот комитет пристигнуваа пријави на граѓани кои што наведуваат дека од страна на контакт центарот на ВМРО ДПМНЕ после 4 часа од почетокот на гласањето им се јавувале на нивните мобилни телефони, прашувајќи ги дали ги искористиле своето право на глас. Понатаму беа нотирани пријави на граѓани во Општина Центар, каде полициските службеници, кои што според овластувањата треба да го обезбедуваат објектот и приодот до објектот, и дури по пријава на избирачкиот одбор можат да интервенираат во просторијата за гласање, таму полициски службеник стоел до избирачките кутии, без при тоа да биде нарушен редот и мирот во просторијата за гласање. Исто така, до Хелсиншкиот комитет беше пристигната и пријава граѓанин кој што добил закани живот во Општина Штип од страна на член на ВМРО ДПМНЕ, бидејќи истиот тој граѓанин објави видео снимка прикажувајќи го начинот на кој што лесно го отстранува мастилото од својот прст. Овој инцидент се случил на изборно место број 2250 во Општина Штип. За Општина Струга е пријавено дека на избирачкото место број 1847 нема присуство на полициски службеници, дека во просториите за гласање не се водела евиденција за гласачките ливчиња, и дека се појавувале граѓани кои што наводно има поседувале и повеќе лични карти и гласале на повеќе избирачки места. Овие нерегуларности од Хелсиншкиот комитет ќе бидат и проверени, документирани, но и понатаму проследени до Државната изборна комисија, бидејќи Хелсиншкиот комитет овој ден, денот на гласање, ќе изготви и специјален извештај. Она што јас би сакала на крајот уште еднаш да укажам, бидејќи во предходната изјава што ја давав, ми беше кажано дека недостатува дел од тоа што го кажував за мастилото, за кој што доби најголем дел поплаки од страна на граѓаните. Значи, овој метод на проверка и обележување на граѓаните се утврди со измен на изборниот законник во јануари 2014 година. Овие избени беа усвоени во скратена постапка при тоа да биде консултирана стручната и научната јавност. Инаку, овој вид закони се носат со двотинско мнозинство. Потребиците од ваквиот начин на односно усвојување на вака сериозен закон, кога станува збор за демократските процеси, ги чувствуваме денес на првиот круг на председателските избори. Инаку, нашата држава, следејќи го успешното искуство од спроведените парламентарни избори во
Албанија 2013 година, се реши да го утврди метод на обележување и проверка на гласачите. Притоа, Државната изборна комисија имала и консултативна средба во Албанија со цел да ги провери искуството во спроведувањето на изборниот процес на начин. Притоа, во своите записници ПИК укажува дека ќе го спроведе квалитетно овој процес и дека за овој процес, зборувам сега и за председателските и за парламентарните избори, се потребни 8 милиони евра. Од истите тие записи на ДИК произлегува дека Министерството за финансии одобрило само 7 милиони евра. Се поставува прашањето. Откаде е набавено мастилото кое што денес беше употребувано за обележување и проверка на гласачите? Зошто тоа не е она истото мастило кое што е користено и во Албанија, каде што беа спроведени успешни парламентарни избори, каде што имаме сознание дека мастилото не можело да се остави ниту по неколку дена од денот кога било употребено. Според тоа, зборуваме за сериозни пропусти во изборниот процес. Зборуваме за пропуст кој што остава простор за манипулација, за злоупотреба, бидејќи е многу јасно, Цивил веќе има податоци за тоа дека на избирачките списоци се уште фигурираат имиња на починати лица. Тоа значи дека доколку е лесно, доколку е навистина лесно да се отстрани мастилото, секој гласач може да отиде и уште еднаш да гласа и да гласа во име на починато лице. Ваквите пропусти го компрометираат целиот изборен процес. Се надевам дека ДИК ќе даде одговор на прашањата од каде е набавено мастилото и зошто се случил пропуст, бидејќи станува збор на за еден метод кој што би требало да обезбеди сигурност од злоупотреби, а не да остава простор за манипулација. Толку од мене. Благодарам, Уранија. Сосема кратко, додека за вас таму се уште работи на прием на извештај и на нивно анализирање и класификација. Можам да кажам дека е обшта констатација на моите колешки и колеги во Цивил, а од изнесеното од мојата колешка Уранија и во Хелсинскиот комитет за човекови права и слободи во Република Македонија, дека неквалитетниот изборен процес резултираше или имаше за последица неквалитетен ден на гласање. Со она што ние успеавме до 21 часот да го некако да го доведеме во некоја форма, можам да ви кажам дека семејно и групно гласање има 8 случаи кои се утврдени и уште 60 во момент се во обработка. Значи 68 случаи се насе во графата се групно гласање. Промената на избирачките места или разместувањето на избирачките места се забележа на многу во многу случаи. Досега се изброени 30 и се уште доаѓаат. Тоа се проблеми кои што резултираат од промените кои се прават во избирачките списоци и на некој начин интервенцијата во изминатиот период која се однесува на нови начини на спроведување нерегуларности во евиденцијата на гласачите, односно воопшто на граѓаните и граѓанките. Имаме сериозни замерки што се однесува до избирачкиот список, но и во практична форма се денеска. На многу места имаме, еве, во еден случај нашиот набљудувач не можел да издржи дека во избирачкото место 28-44 во центар Песталоци владе општ хаос.
граѓаните не можат да се најдат на избирачките списоци и се откажуваат во голем дел. Понатаму, можеме да кажеме дека во над 100 случаи и уште доаѓаат и уште се бројат избирачките списоци изобилуваат со низа други видови следности и слабости. Значи, ги споменавме неколку пати починатите лица. Понатаму, луѓе кои гласале наместо други, одат тие што се вистинските луѓе и гледаат дека веќе некој гласал за нив на тоа место. Луѓе кои гласаат и доаѓаат од нечки адреси, дали се работи за влезови згради, цели згради или катови, гледаме дека тоа го такви луѓе во еден број случаи гласаат. Разместувањето го споменав. Понатаму гласач кога на гласање фигурирал во список под друга адреса. Луѓе кои биле заведени во избирачкиот список со мала печатна грешка, со друго со буква разлика од тоа што име во личната карта, им било ускратено во гласачкото право. Како да е тоа нивна грешка што има грешка, печатна грешка во избирачкиот список. И така натаму, и така натаму. Партискиот активизам го забележуваме насекаде во земјата во текот на целиот ден. Значи, бележењето, однесно евидентирањето на гласачите кои доаѓаат на гласање во близина на избирачките места од страна на партиските активисти е форма на притисок врз граѓаните. Партиските активисти се забележуваат и во самите избирачки места, многу често необележани. Во еден голем дел од случаите гледаме дури и, но за тоа можам да кажам малку подоцна исто така, дури и самите членови на избирачките одбори во избирачките места. Тие знаат да бидат необележани, агитираат во еден известен број случаи, се однесуваат како да се агитатори во најобична кампања партиска, а не на избори членови на комисија. Понатаму забележуваме и вакви 30 случаи, 18 до сега потврдени. Понатаму нашите, кажавме тоа веќе неколку пати, и минатата година беше случај. Меѓутоа, ако имаме 75 акредитирани наблюдувачи, и ако тие акредитирани наблюдувачи, 12, што е високи процент, 12 од нив се пречувани во неколку наврати на неколку избирачки места, попречувани во нивната работа, бркани од избирачкото место, распрашувани со најразличен тип од прашања кои ниту потребни, ниту пак смеат да им бидат ставени. Нивно легитимирање од страна на полициски лица. И дури во еден случај речи си физички атак на наш наблюдувач, на наша наблюдувачка во Шуто Оризари. И тоа од страна на истиот кој во медиумите беше ден како соучесник во атакот на Радмила Шекеринска, синот на Амди Байрам. Тоа мислам дека е крајна осуда и е неприфатливо. Се надевам дека Државната изборна комисија во наредните две недели ќе поработи малку на дисциплината на своите подредени во избирачките одбори. Не дозволи такво однесување на наблюдувачи кои се видливо означени со беџот на Државната изборна комисија. Осат наши овластувања како од цивил, од цивил организацијата, и исто така имаат копија според кодексот на наблюдување, копија од овластувањето кое го имаме добиено од Државната изборна комисија. Тоа мора да престане. Кршењето на изборниот молк беше ноторно и масовно. Имаме и фотографии и све од голем број граѓани, над 50 и во моментов се во обработка и веројатно во текот на утрешниот ден ќе бидат дообработени.
сите неправилности, да издвојам, може би, една или две. Јавните ресурси на сите места во оваа земја, во денешен, на денешниот ден на гласање, беа искористувани до максимум. Возила, луѓе, пари и така натаму. Тоа беше до максимум искористено во овој ден на гласање, како да е вообичаен ден на кампања. Всушност, тие не се дозволени, забранети се според изборниот закон за употреба и во време на кампања. Ваквото уривање на границата на што е институција, а што е партија, навистина продолжува и веќе станува тажна реалност во Македонија со години, а така беше и на денешниот ден на гласање. Еве, например, еден случај, исто така и едно забележување, односно нашите сомнежи, се обидуваме се уште да ги верификуваме, меѓутоа постојат индиции дека се забележани гласачи Устец, како и еден случај кој зборува за тоа дека низ село Драчево три автобуси со полициска придружба биле упатени во село Количани, за кои постои известно сомнение дека се дел од демократска интервенција, да ја наречеме, како што е и минатата година, ја нарековме. Да ви кажам една минорна нерегуларност во поглед на сите овие. Пример, во село Зеленикова, во избирачкото место 2363, избирачки материјал само на албански јазик. Како ви кажа, најситната нерегуларност, а според нас не е неважна, може да замислите колку многу нерегуларности имаше во текот на овој ден на гласање. Секако дека е над три цифре на бројката од случаи кои до сега дојдоа кај нас. Да ве подсетам на разликата од 1000 гласачи, ако се вратиме на избирачкиот список, 1000 гласачи разлика според Државната изборна комисија и Обштинската изборна комисија во Велес имаше повеќе материјал за 1000 гласачи, односно според она што Обштинската изборна комисија го имала во последен момент како податок. Кршењето на правилата од членови на избирачките одбори ги споменав, тоа се случуваше насекаде во текот на наблюдувачи, да речем, владеачката партија седеле на масата, на иста маса со избирачката комисија и ги проверувале личните карти на гласачите во Маджирмаало, например, во избирачко место 2831. Одборот и наблюдувачите од партиите нагласно читале имиња од избирачкиот список и исто така и коментирале особено по 16 часот денеска во многу избирачки места во Република Македонија. Значи, предупредувањето што, или пак извештајот што го дадовме во 14 часот во врска со оваа нерегуларност, како да беше подсетување дека тоа треба да се интензивира и да се омасови. Пречекорувањето исто така беше забележано и од страна на полиција. 5 потврдени случаи и уште на случаи се во моментов во обработка, се работи за вооружени полицајци кои седеле внатре во избирачките места и на низа тие не биле воопшто ни пасивни, туку знае разговараат, односно дори и во еден случај што споменав да го легитимираат наблюдувач. Над 150 писма извештај пристигна во Цивил, во пресцентарот на Цивил денеска од некаде 8 часот и 30 минути утрината и се уште пристигнуваат. Тие ќе бидат предмет на нашата анализа во наредните
часови и секако во наредните денови. Јас имам толку за сега, ако има прашање или некоја најава, повелете. Во ретственото вклучување, значи во 24 часот, кога ќе ги имаме дефинитивните дефинитивната обработка на досегашните извештаи кои што има стигнато од теренот, од нашите наблюдувачи. За сега ви благодарам и се гледаме во 24 часот.